Технологии за создавање пелети, брикети, употреба на пиролиза за создавање синтетички гас и катран, како и користење земјоделски остатоци за замена на пластика. Ова се дел од бизнис моделите кои Струмица потенцијално може да ги користи за развој на биоекономијата. По три години истражување готов е патоказот со шесте стратешки цели кои треба да доведат до искористување на овој потенцијал. Да, па во рамките на проектот се истражуваа различни технолошки опции што постојат, меѓутоа сепак не е доволно за некои големи капацитети, сепак се останува на оние технологии што се однесуваат на пелетизирање, брикетизирање, пиролиза во одредени услови и исто така како добра практика што утврдивме дека има остатоци од земјоделските производи за да се прават биобазирани продукти кои би ги замениле пластичните производи. Конкретно може да се заменат и приборот за јадење, чашките што ги користиме за пиење. Како најголем производител на градинарски култури, реално тука може да се развијат бизнис модели, сметаат од Бирурал. Во моментот важно е да се зајакнува и свеста и познавањето за биоекономијата. Ги истражувавме самиот потенцијал, биомасата и различните околински, општествени, технолошки и политички, исто така правни услови на општината. Баравме поврзаности со останатите документи кои веќе постојат. Понатака ги мапиравме на некој начин и сите оние финансиски можности кои ги има и државата, меѓутоа и регионот. Меѓутоа главното на што треба да се заснова овој документ се тие шест стратешки цели, кои се однесуваат во всушност развој на биобазирани бизнис модели, во зајакнување на капацитетите, трансфер на знаење, дигитализација колку што е можно и општо зголемување на свеста за јавноста за биоекономија и нејзините бенефити што би ги добиле. Биоекономијата во Европската Унија претставува пазар вреден над 2 трилиони евра, обезбедувајќи 20 милиони работни места и претставува 9% од вкупното вработување во Унијата во 2009 година. Инвестициите во истражување и иновации ќе ја овозможат на Европа да преземе лидерство на засегнатите пазари. Проектот Бирурал е финансиран од програмата Хоризонт 2020 на Европската Унија, а има за цел доближување на концептот на биоекономијата кон чинителите во регионот, мапирање на можностите и потенцијалите на регионот, како и развивање патоказ и стратегии за остварување на биоекономијата.